Македонскиот стратег Горан Андоновски за прв пат во својата кариера ќе има ангажман во странство откако го превзема шампионот на Косово, екипата на Раховец. Андоновски седнува на тренерското столче на клуб кој има високи амбиции, ја прекина доминацијата на Беса Фамгас. Андоновски минатата сезона работеше со младинските категории во Охрид, а во Раховец охриѓанецот го заменува Верим Жерка. Андоновски во Македонија ги водеше екипите на Охрид и Тиквеш, со кои имаше големи резултати, а сега го започнува својот прв интернационален предизвик. Новиот клуб на Андоновски за новата сезона има високи амбиции за освојување на сите трофеи, максимално и достоинствен настап на меѓународните натпреварувања. Веруваме дека големото искуство на Андоновски ќе ни помогне да ги достигнеме нашите поставени цели. Имаме уште многу нови работи за кои ќе ги објавиме во следниот период, истакна од клубот. Раховец стана шампион на Косово со 27 победи и само еден пораз и со 54 бодови на своето конто, додека пак Беса Фамгас заврши на второто место со 48 бодови на своето конто.